Доброто. Традиционално е да се одбележи и да се заколи лошото. Кажете ми нешто повеќе околу вашата иницијатива што ја организирате и колку време ја спроведувате. Пред се, да го честитам празникот на сите христијани со желба за благосостојба, плодност, здравје и мир во земјава, а потоа да посакаме и на сите останати сите овие работи. Иначе, ова чествување на Свети Трифун беше една иницијатива на ВМРО која започна пред 4 години. Традиционално се трудиме да ја одржуваме секоја година. Локациите ги менуваме отприлике во сите делови на градот да бидеме застапени, така да ова убава традиција, ова дружење со луѓето, ова воздигнување на овој ден на плодност на овоштарите, на лозарите, чествувањето да ни стане традиција и на нас и на тие по нас. Значи, една традиција која треба да се утемели во православниот народ во град Куманово.